Општина Карбинци ја зголемува финансиската поддршка кон секој новозапишан првоодделенец, средношколец и студент, како и за секое новороденче од општината. Поддршката за учениците и студентите се зголемува од 3000 денари на 5000 денари, додека за новороденчињата од 5000 на 10.000 денари. Градоначалникот Виктор Паунов вели дека оваа поддршка е со цел жителите и младите да живеат по достоинствен живот. Општина Карбинци ја зголемува финансиската поддршка кон жителите, односно општествениците во општина Карбинци. Што значи тоа? За секое новородено дете во општина Карбинци досега одделувавме, односно помагавме или дававме до семејството во висина од 5000 денари. Овие 5000 денари ги зголемуваме оваа година на 10.000 денари и за секој ученик во прво одделение новозапишан, студент и средношколец од општина Карбинци, исто така финансиска поддршка ќе биде зголемена од претходно 3000 денари со износ од 5000 денари. Ова е се со цел да ја зголемиме поддршката, односно нашите жители и граѓани да имаат можност, еве, и да се образуваат подостоинствено, на некој начин да и помогнеме и во школувањето, но и за оние кои што, еве, имаат новородено дете. Веќе постои и награди за најдобар ученик во основното училиште, вели Паунов, а она што општината го планира како новитет е воведување на награди и за најдобар студент, додава тој. Ние овој буџет оваа година го зголемивме по оваа стапка, се со цел, но и да мотивираме, еве, можеби вака во делот на финансиската поддршка, а понатаму планираме да го прошириме, односно оние мерки кои што ќе значат пари директно кон граѓаните, да ги прошириме можеби во делот на образованието и со, веќе постои и награда за најдобар ученик во основното училиште, еве, во идно време планираме нешто да воведеме и во делот на средношколците и студентите, како најдобар студент или за дипломиран студент од општина Карбинци, во одредена награда да можеме, еве, да ги одликуваме и тие категории на општественици, односно на граѓани. Со ваквата поддршка, покрај што новороденчињата ќе имаат подобри можности и услови, од сега учениците и студентите од општината ќе имаат подостоинствени можности.